доколку внимателно се прочита извештајот во ниједна од клучните области, како што се јавната администрација, судството, борбата против корупцијата и организираниот криминал, нема оценка дека е направен добар напредок. Туку секаде пишува дека е постигнато одредено ниво на подготовка, што преведено школскија двојка. Петките со кои Заев сака да се пофали во јавноста, всушност се двојки. Граѓаните очекуваат СДСМ да си го исполни ветувањето што го даваше пред избори, а тоа беше прилично конкретно. Евроатланска интеграција на Македонија за 6 месеци. Засега единствениот резултат, последна година работа, е зголемување на корупцијата. Во таа насока, Република Македонија ја добива оваа препорака за почеток на преговори, која што иста ја добиваше и 7 години поред. Мора да констатираме дека позитивен извештај за Република Македонија не е новина, туку нешто што го гледаме од 2009 година навака.